Подготвена е нацрт одлуката за воведување на училишна кошничка, информираат од Министерството за економија и труд. Таа ќе биде со попуст до 15 на сто. Попустот ќе се пресметува директно на каса и ќе биде прикажан на фискалната сметка, дополнуваат од Министерството. Согласно предлогот, ќе се понуди училишна кошничка со попуст до 15%, а составот и крајната цена на кошничката ќе се разликува од трговец до трговец, во зависност од изборот, квалитетот и брендот на производите. Велат од Министерството за економија. Согласно претходните консултации на Министерството со трговците на големо и мало, училишната кошничка е прифатена како соодветен и практичен модел за намалување на трошоците за родителите пред почетокот на новата учебна година. Кошничките ќе бидат јасно означени и поставени на видно место, со прецизно наведен состав и цени на производите. На овој начин, родителите однапред ќе имаат целосна информација за тоа што ќе содржи пакетот и која ќе биде неговата цена. Соопштија од Министерството. Нацрт одлуката е доставена до владата и во вторник ќе биде разгледана, пошто ќе се донесе одлука за нејзиното усвојување и понатамошно спроведување, изјави денеска премиерот Христијан Мицковски. Во рамките на владата, согласност на следната владина седница во вторник да донесеме таква одлука со која што ќе се формира училишната кошничка. И мислам дека во рамките на можностите сето тоа ќе биде атрактивно за родителите, но и за учениците. Така што во вторник имаме редовна владина седница и тоа ќе се донесе како одлука.